тече партиската кампања или како да ја наречеме, измените во односот и комуникацијата со граѓаните на прав пат, вмешани ли се функционери, се трошат ли и користат државни ресурси, владини претставници патуваат таму и дали на крај ќе има отчет за сето тоа? Секако ниту еден државен службеник не троши буџетски народни пари за партиската кампања која што ја спроведуваме. Секако, ред е тоа што сме го сработиле, да навистина го презентираме пред граѓаните, секако пред нашето членство, затоа што навистина веруваме и ние, а со нашите посети не уверуваат и граѓаните дека навистина Република Северна Македонија е на прав пат. Сите нови мерки и од областа на економијата, и во областа на труд и социјалната политика, и од областа на патната инфраструктура, железничката инфраструктура, изградбата на гасификационата мрежа, сето тоа се потврди, секако да не го заборавиме и процесот на интеграција, очекуваме позитивен исход секако сега на 17 или на 18, ако не се лажам. Сето тоа е потврда дека државата е на прав пат. Нормално и добро е секоја сериозна политичка опција тоа да го искомуницира со граѓаните. За разлика од тоа, го имаме ВМРО-ДПМНЕ, кој што, како што реков и во мојата изјава, продолжува со стари ликови кои што се силни поддржувачи на груевизмот за 11-годишното владеење, кои што навистина државата ја турка, ја бутка кон изолација, не можевме никој глава да кренеме. За разлика од нив, ние имаме што да помуабетиме со граѓаните, тоа искрено од душа и од срце. Финансиска конструкција имате ли во партијата колку ќе чини тој зафат проект? Како партија имаме обврска да поднесуваме финансиски извештаи, така да јас не сум во моментот во тек со таа работа, но секако ќе имаме можност во финансиските извештаи да го видиме тоа.